Не смееме да забравиме дека ако пропадне референдумот, дека ние понатаму стануваме БРМ, најмалку во наредните 30 години, затоа што прво не верувам дека ќе има храбри веќе македонски политичари кои ќе влезат во оваа битка, а сметам дека и меѓународната заедница тотално ќе се олади околу оваа прашање. Така што навистина сметам дека ова е шанса која треба да се искористи. Не треба на проблемот да се гледа партиски, затоа еве и ние јас и се согласив да се најдам на еден список на луѓе кои имаат препознатливо во ВМРовска, да речеме, минато, историја. Се надам дека и мене ме препознаваат како ВМРО ДПМН или од бившо време. Така што, еве, да повикаме и дел од они кои се гласачи на ВМРО ДПМН и на други политички партии и ки си останат гласачи, дека ова е навистина едно наднационално прашање. И јас кога сум зборувал за тоа прашање, ја тоа секој така сум пристапувал. Дека тоа е работа која треба цела Македонија заеднички да ја реши. За мене е малку проблем што во настапите на високи функционери на ВМРО ДПМН јас гледам малку политика на бојкот на изборите. Тука веќе настапува проблемот, затоа што тоа и не е баш давање на слободна волја, иако на крај краишта сметам дека ВМРО ДПМН прави повторно една погрешна политика. Тука има едно, како да кажем, многу, еве да кажеме, дури од дневен политички аспект. Што ќе се случи ако пропадне референдумот и еве ВМРО ДПМН дојде на власт, што е некој нефким даде подобар договор од овој сега што го имаме? Мислам, тоа е илюзорно приказно. Тоа е, мислам, нешто што не постои во минираната политика. Значи, или ќе мора истиот тој договор баш за ова од меѓународен инат да ги приморат да го подпишуваат и да го спроведуваат, или повторно ќе останеме без никаков договор на наредните 3-4 децени и ќе објаснуваме колку големи патриоти сме биле.